Во Етно куќата во Кочани отворена изложба на наградени фотографии за 2014 година на конкурсот кој што беше распишан од страна на Музејот на Македонија во склоп на манифестацијата Европски денови на културното наследство. На изложбата се представени фотографии од 16 различни земји, меѓу кои и Македонија, за која има изложено две фотографии. На темата рурално културно наследство, една од наградените е фотографијата на ученикот Теодор Ајтовски од Кочани. На фотографијата е представен еден од браќата од триото Стојанови, Ристо Стојанов, кој што е облечен во оригинална машка носија од Осоговијето, односно од Ново Село, од каде што и потекнува тој, и на тој начин и само преку фотографијата, меѓутоа и по неговото творештво кое го оставил за идните поколенија, снимените касети со изворна народна музика, се покажува негувањето на руралното културно наследство во нашиот регион. Главната цел е за да може повеќе да се популаризира и да се обидат луѓето да го заштитуваат заедничкото европско културно наследство. Манифестацијата Европски денови на културното наследство се одбележува секоја последна недела од месец септември. Во Македонија се одбележува од 1996 година, а кон одбележувањето се приклучува и Кочани континуирано од 2005 година, со отворање на вратите за посетителите на изложбите. Инаку, самата манифестација започнува во 1991 година на иницијатива на Советот на Европа и со поддршка на Европската Унија. Оваа изложба минатата година беше изложена во Страсбург, каде што сите наградени учесници добија признанија. Во текот на одржување на Европските денови на културно наследство, изложбата се представува во сите 16 земји учеснички.